Продолжува 70-годишната традиција на прилепските фризери и бербери за одбележување на нивниот патрон празник, кој секоја година го слават на празникот Духовден. За таа цел, денеска ЕСНАФ-от при регионалната занетчиска комора на фризерите и берберите од Прилеп го започна одбележувањето најпрво со литургија во Црквата Свето Благовештение, каде присуствуваше и градоначалникот Маријан Ристески. ЕСНАФ-от на прирегионалната занетчиска комора на фризерите и берберите и оваа година се потруди да го организира традиционално, веќе 70 години се слави овој ден и планираме да и во понатаму да го славиме за воиднина, со тоа што утрото го почнуваме со литургија во црквите во градот Прилеп, потоа положуваме венец и свежо цвеќе на могилата на непобедените, затоа што тројца првоборци од нашиот град, град Херој Прилеп, се имаат работа едно како бербери, му оддаваме на почит и после тоа завршуваме со свечен ручек во некој од прилепските ресторани. ЕСНАФ-от на фризерите и берберите е околу 170 во градот Прилеп. Мило ми е што секоја година сме се побројни и побројни. Ја продолжуваме оваа традиција и се надевам дека ќе ја прославуваме уште долги години. Ова е еден од најголемите ЕСНАФ-и во градот. Многу значи за градот Прилеп, нека му е чести денот, да имаат многу работа. Во наредниот период му посакувам од локалната самоуправа, секогаш имаат поддршка. Инаку, фризерскиот и берберскиот занает се негува со години и представува еден од најстарите занаети кои се применувале уште од минатото. Ко знам јас, традицијата била многу уба. Некојаш оделе старите мајстори, дури на Богоројца, и прославувале таму. Па после во Занатска комора се праише таму, па сега по кафе. Јас сум 45-та на занато, јас сум 1933 година, во 27-8 сум роден 33-та. Според прилепските фризери, оваа професија ќе се негува уште долго, затоа што, како што велат и самите, желбата кај младите за изучување на овој занает се уште ја има, а потребата кај граѓаните да се биде во тренд е причината поради која фризерскиот занает се уште живее.